Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерашната гостинка ми е една дама, позната во македонската јавност, а и пошироко. Станува збор за Лилјана Стојковска-Андовска, чиј што глас години наназад го имаме слушано во македонскиот етер. Таа е и поетиса, писателка, а најмногу во последниве години е активна на полето на промоција на македонската култура, на македонската уметност, на македонскиот јазик во Шведска. И токму тоа е и поводот што е вечерва моја гостинка. Веќе 10 години, благодарение на Лилјана, во Малме, Шведска, се организира една манифестација насловена како да не го заборавиме нашето минато. И оваа година, повторно благодарение на госпоја Лилјана, на 19 мај во Малме, Шведска, ќе се одржи овој убав културен настан. Добро вечер, Лилјана, и добро дојдовте во телевизија Сонце и Исконски доми. Добро вечер и добре ве најдов и вас овде во ТВ Сонце, како и вашите гледачи, кои веројатно се на некој начин влюбени во програмата на оваа телевизија. Така, еве, спомна во најавата, значи 19 мај, Малме, Шведска и манифестацијата «Да не го заборавиме нашето минато». Па за каква манифестација конкретно станува збор и што ќе имаат можност и шведската публика и македонската публика таа вечер да видат? Во секој случај, оваа програма и сите минати и изминати програми во рамките на тоа моје подсетување, промоција и презентација на македонската култура беа на некој начин испровоцирани од шведската јавност при еден масовен собир на интернационалниот ден, на одбележувањето на интернационалниот ден на 8 март, интернационалниот ден на жената, каде што на една пресконференција ме натера, не ме натера, туку ми кажа дека ќе говорам на српски и дека тоа е еднакво на македонскиот јазик во почетокот кога ја стигна во Шведска. Тоа страшно многу ме вознемири и ме натера, ме потикна нешто да правам поинакво во однос на таа презентација и промоција на македонскиот јазик, на македонскиот идентитет воопшто, со елементи од сите области на промоција на културата, литературата, книжевноста, мислам, традицијата, уметноста и така натаму, што значи да им кажам на тие луѓе дека македонскиот јазик, македонскиот идентитет е нешто посебно во однос на сите други народи и народности и идентитети кои живеат во тоа Малме и во таа Шведска, каде што е на некој начин конгломерат на народи од светов. И овој пат, за волја на среќата, би рекла јас, моја и мојата упорност во тоа секоја година да има барем по еден настан на полето на презентацијата и промоцијата, и благодарение пак и на расположението и прифаќањето на оваа идеја од Министерството за култура на Република Македонија, јас навистина најдов на големо разбирање за она за што се борам, за она за што навистина вложувам толку многу напори за да успеам во таа презентација. Значи, да не го заборавиме нашето минато е општиот наслов на сите мои залагање, меѓутоа секоја година имам по еден настан интересен од областта на музиката, од областта на литературата, од областта на уметноста, од областта на активностите на жените во уметничките делови, каде што се презентира храна, аранжирање на маса, на аранжирање на овошје, зеленчук, разните специјалитети македонски, па понатаму би оделе и по многу подлабоко би оделе и кон модата и кон она што значи рачната изработка на македонската жена, да ја вратиме назад таа наша традиција, да не биде тоа се куповно и фабрички изработено и да биде занимливо и за нашиот
македонски селеник кој живее таму и веќе е трета генерација, меѓутоа да биде интересно и да препознатливо и би рекла на некој начин наше презентирање на она што е наше македонско од ова тло на Република Македонија надвор во светот за сите народи кои живеат и сите етникуми кои живеат во таа конгломерат, во тој конгломерат или во таа мултиетничка земја Шведска. Така, дали тие сите случувања се во текот на тој ден на манифестацијата или ги се случуваат во други денови, секој случај, да речеме. Ја сметам тој ден да го посветам на таа презентација, на таа промоција, за сите оние кои ќе дојдат, кои ќе сакаат да не посетат и да го видат тој настан. Значи, годинава се однесува на нешто друго, на музиката. Минатата година беше театарот, предминатата година беше жените и нивните активности и традицијата на македонскиот народ по повод празникот Прочка и Маскембалот пред започнувањето на постите за Великден, Великденските пости, а пред тоа беше литературата, книжевноста на македонската книжевност, презентација и промоција, меѓутоа и еден подарок од Министерството за култура со 130 тома македонска книжевност на библиотеката, градската библиотека од Шведска и библиотеката од Скопје, браќа Миладиновци, каде што имавме промоција, каде што имавме порака токму во деновите на детето, неделата на детето во светот што беше, исто така една порака испратена по Балтичките води со порака од сите присутни и цртежите на господинот Цветин Поповски, кој направивме навистина една работилница уметничка. Така, сите тие активности на некој начин ги вклопувам за да бидат една целина и да не биде еднострана таа промоција наша и презентација. Туку да содржи повеќе содржини кои за секого ќе има по едно око да фрли и по една мисла да развие што и кој сме ние македонците, со колкава и каква култура и воопшто традиција ја имаме и ја поседуваме. Така. Еве, значи една година сте имале акцентот бил на нели на поезијата, на пишувањето. Еве, оваа година на музиката, една година сте имале нели на традицијата во однос на тоа за рачни изработки. Ме интересира конкретно дали таму жените македонките умеат да изработуваат. Македонките во ова втора, трета генерација на некој начин многу поинаку го прифаќаат тоа дека македонската жена, како и другите жени кои се вработени, а сите се вработени, сваќаат дека не треба многу внимание да обрнат кон се ова што јас го пласирам, на некој начин го презентирам, затоа што тие немаат време. Меѓутоа, во секој случај се појавува еден интерес не само кај нашата жена, туку и кај жените од другите етникуми кои уште повеќе го почитуваат сознанието кој сме ние и што правиме и која е нашата култура и традиција. Што многу значи за презентација и за промоција на македонецот во светот. Така, да се запознаат. Веројатно таа трета генерација и оваа генерација нова на нови доселеници наши во диаспората, во македонската диаспора, ќе го прифати овој начин да изработи нешто, да направи она што го правил во Република Македонија, што ги правеле жените конкретно, што се занимавале од тие разни дружења женски, па ќе го презентираат и пласираат во јавноста ова наше дружење и овдешниве активности на жените кои навистина се за пофалба во однос на женските организации во диаспората. На некој начин спласнуваат со овие рачни изработки, со специалитети, со се, а од друга страна па гледаме тоа низ женските активности сега, во последно време, да се ангажираме токму на полето на тоа ангажирање на жената како промотор на она што е македонско. Специалитети македонски во исхраната, во готвењето, во плетењето, во рачната изработка, во уметноста.
сето тоа да го пласираме што поактивно и тоа имаме можност преку Македонскиот сојуз и преку фестивалите кои се редовни на програмата на Македонскиот сојуз, како активности редовни, денови на македонската култура, каде што секако на некој начин представува едно поле за таа презентација и за вклучување и повикување на таа наша популација во тие активности кои ќе служат за таа промоција. Така. Тука би сакала да прашам и за негувањето на македонскиот фолклор. Дали постојат културно-уметнички друштва? Во секој случај, да. Постојат културно-уметнички друштва кои се членови на Македонскиот сојуз и културно-спортски друштва исто така. Значи, спојот меѓу спортот и културата и традицијата. Во секој случај го негуваат неколку друштва во Шведска кои се членови на Македонскиот сојуз. Значи, традицијата, фолклорот, реков посебно, се негува, но, за жал, се помалку и помалку е интересот. Зошто, навистина, не можам да го објаснам тој феномен за оваа трета генерација македонци, меѓутоа, секако, сметам на една голема подршка на оваа нова генерација македонци кои дојдоа да го побараат својот натамошен живот и престој во другите земји и во Шведска, за да можеме да го обновиме или да го подхраниме тој ентузијазам на македонскиот народ во традицијата, во негувањето на фолклорот, македонскиот фолклор на другите простори во светов. Знаеме дека вие пишувате, исто така и вашиот сопр, кој што на тој начин го негувате, нели, и македонскиот јазик. Но дали има некој како вас во Шведска македонци кои што исто така го негуваат македонскиот јазик или сте вие меѓу ретките? Не би рекла меѓу ретките дека сум и дека македонците сакаат да го негуваат јазикот и сакаат. И ние имаме таму и македонско поетско друштво. Дениција, која пред 4-5 години веќе е формирано во рамките на Македонскиот сојуз, меѓутоа сега и сакаме тоа да го одвоиме како посебно здружение, значи дека тоа здружение го чинат членови на македонци кои пишуваат на македонски јазик, а со тоа практично го негуваат македонскиот литературен, не туку и народен јазик и литературниот јазик, што за нас навистина значи гордост, а од друга страна и подршка на оне што значи да го негуваме својот идентитет преку јазикот. Училишта постојат на македонски јазик, часови на македонски јазик, што ми е многу драго и се води сметка за тоа. Иако на некој начин децата од тие училишта би требало повеќе да бидат присутни на ваквите настани каде што се промовира и презентира македонската култура, сега говорам за овие 5-6 години наназад, тие деца во училиштата би требало да бидат ангажирани како методска единка за да бидат присутни на ваквите настани, каде што се презентира и промовира македонската култура во сите области. Реков литературата, реков уметноста, традицијата, сето тоа за нив ќе биде еден методска единка во изведбата на наставата по македонски јазик, во негувањето на јазикот и идентитетот. Ето, тука би се надоврзала и каков е интересот на тие, на таа млада генерација и да во изучување на македонскиот јазик и во пишување, нели, на македонски јазик. На таа млада генерација тој интерес не е побуден. Така што минимум имаме од таа млада генерација, трета генерација или четврта веќе генерација на македонци, затоа што знаеме дека приливот на македонци и македонската диаспора во Шведска некаде е меѓу 65-та, 70-та година, кога организирано луѓето доаѓаа да работат таму и кога тоа беше побарано од овие СИЗ-ови за вработување и така. Меѓутоа, младата генерација не е потикната со тоа. Зошто? Јас се сметам дека е многу малку на некој начин да ги привлече книгата
овие наши деца, нашата македонска книга и литература да ги привлече, да ги привлечат овие наставници по македонски јазик што се таму, да ги наведат децата да пишуваат, да творат на македонски јазик, да се интересираат, да напишат, да се пројават во организирање на тие надпревари, што е многу битно, што јас сметам дека тоа треба веќе да се направи. Сега пред некој ден на сајмот на книгата имаше една многу убава дебата како книгата да ја доближиме до читателот, што многу значи, јас и се пријавив за дискусија, многу треба да се води сметка книгата да се доближи во диаспората до македонецот, до оној млад македонец кој почнува да ја учи, да го учи јазикот македонски и да ја учи македонската историја, литература и т.н. каде што треба навистина да вложат напори книгата да ја доближат до децата. Од тие денови, од тие години, од 5-6-та годишна возраст, децата да почнат да ја читаат македонската книга, да се интересираат македонските народни приказни, старите, би рекла, но и нивните родители, да седнат навече по една приказна, да се прочита на македонски јазик пред заспивање, да се прочита по една песна, да го натера и потикне детето да напише дека може тоа да напише, да го потикне и подржи во тој напор да направи од дете утрешен писател, утрешен литерат кој би можел да ја представи, да го представи својот јазик и да го негува. Може би е тоа и глобален проблем во секој случај. Што во цел свет, бидејќи со појавата нели на компјутерите, веќе почна не само нашите македончињата, децата да не читаат книги, туку појавата на компјутерот и појавата на сите овие вакви медиуми кои навистина на некој начин ги загрозија оние основни вредности на еден народ, на еден етникум и треба да се надмине тоа. Во секој случај тука треба да игра улога родителот, најблиските во семејството, но и наставникот по македонски јазик, каде и да било, таа љубов да ја вроди, таа љубов да ја потикне идеја, извлече од децата и да ја наметне, за да може навистина нешто да направиме по однос на ова прашање. Иако глобално рековме дека, меѓутоа, и тоа време треба да се надмине. Како што дошло, треба и да се надмине и нормално со вакви активности. Затоа сте вие тука кои што еве со манифестацијата потикнувате, нели? Во секој случај еден не прави, една птица не прави пролет. Така, треба да имам подршка. Сигурно еве пак да се вратиме на манифестацијата. Значи на 19 мај ќе се одржи. На 19 мај. Како е? Ќе гостува господинот Драган Даутовски, професор, филозоф, би рекла етномузичар, кој навистина ја негува етномузиката на македонската традиција, на македонската музика, на се она што значи македонско низ звукот на инструментите и тоа на етно инструментите. Програмата е Апокалиптикум, програма која беше изведена на денови на македонската музика овде во Скопје и која навистина остави силен впечаток кај присутните, како програма која е програма за лек за душата или за една бања и релаксација на душата на слушателот кога ќе ја проследи оваа програма Апокалиптикум, која содржи толку многу музика, толку многу мир, толку многу се спокојство и толку многу љубов кон музиката. Ја понесла на едно убаво музичко патување. Тоа може би музичко... на враќање и во минатото. Така, патување кое од памти век би рекла, па преоѓа во ова современо живење и современата музика и повторно се враќа на тоа старо време кога се негувала музиката преку инструментите, етномузичките инструменти кои навистина го доловија сето тоа време и тоа изминато време и таа историја на музиката. Ќе се одржи понатаму, да, програмата ќе се одржи и еден во склопот на таа музика и во фон на таа музика, етномузика, со Драган Даутовски, професорот по музика од музичкава академија од Скопје. Секако ќе биде, ќе имаме и еден музичко поетски перформанс
каде што од нашите познати македонски поети ќе се читаат песни на македонски и на шведски јазик по исто време, но на крајот сето тоа ќе го засладиме со учество на дечињата од Македонската православна црква Свети Наум Охридски, кои ќе изведат неколку македонски ора, а тоа ќе биде шлагот на оваа македонска торта од убавини и од музика и поезија. Така. Лиле, ова манифестација постои веќе една деценија. Значи, тоа е сепак долг период, 10 години. Колку нашите македонци проявува интерес да ги да проследат нели програмата? Па да ви кажам, во почетокот беа скептични. Така. Која сум јас, не познавајќи ме, колку јас можам да направам и колку правам и дали сум јас правата личност. Може би имаше толку многу прашања за како личност, што јас тоа настојувам да го направам, а од друга страна пак, се повеќе и повеќе почнува народот да го прифаќа моето ангажирање како ангажирање на полето на презентацијата и промоцијата на Македонија воопшто со сите белези на македонскиот етникум кој живее таму и е веќе, да речам, имплементиран во тоа општество, меѓутоа, во секој случај треба да ја покажеме нашата собствената традиција, собствената собствениот идентитет. И се повеќе и повеќе интересот. На пример, минатата година кога имавме настап на македонскиот театар со представата Марко Цепенко и имавме и уметничка една изложба на три жени уметнички сликарки кои се представи од три земји: Македонија, Шведска и Данска. И сега, моето настојување е понатаму овој мост на соработка на македонската диаспора да го воспоставуваме со таква една презентација, значи македонците од македонската диаспора, од сите области на културата и културното живеење, да се собираме на едни вакви настани заеднички, градејќи го тој мост да биде се побогат и побогат, а македонскиот слушател и македонецот кој живее таму, се повеќе и повеќе да го привлекуваме на овие настани да биде присутен заедно со другите етникуми кои живеат и го сочинуваат тоа општество, било да е во Шведска, во Франција, очекувам да направиме нешто, во Данска очекувам да направиме, меѓутоа сите овие мои настани и замисли за тие настани би требало да бидат поддржани, да речам, на некое ниво од државните институции, Министерството за култура, Министерството за култура и во Шведска. Затоа што работиме во прилогот на она што значи поле на презентација и промоција на еден народ, меѓутоа ги спојуваме со традициите и промоција на другите култури од светот, поле на светот, како што Гоце Делчев го кажува дека не е културата и уметноста, е огромното поле во светот за презентација на народите и таа нема граници, нема јазици. Таа се презентира и се промовира и се разбира од секој што е присутен на таквите настани. Така. Спомнавте дека имате подршка од Министерството за култура. Во секој случај, јас им благодарам на Министерството за култура што навистина го разбра мојот напор, а од друга страна и на сите институции кои на некој начин не само што го разбра, туку и го призна со на некој начин и доделување на награди на места на кои ме радуваат и ме тераат и потикнуваат на уште поголема ангажираност така. На тоа поле. Така, а каква е соработката со македонската амбасада во Шведска? Исклучиво македонската амбасада од кога стапив во Шведска 2005 година, јас сум постојано во соработка со македонската амбасада, се менуваат амбасадорите, нели? Така, меѓутоа, да. Мојата соработка останува и натаму и постојано сме во дослух со сите активности на македонската амбасада и активностите
пардон, на македонците во диаспората и долу во Шведска и во Малме, иако оддалеченоста од Стохолм од амбасадата македонска е навистина поголема би рекла, меѓутоа македонските амбасадори кои беа до сега, беа постојано присутни на сите овие заложби што на некој начин настани го предизвикаа вниманието и сакаа представниците или македонските амбасадори навистина да бидат присутни, да видат што е тоа што јас настојувам да се презентира, настојувам да се промовира таа македонска култура и се присутни на сите тие настани. Благодарам на сите досегашни од Агон Демјаха, од господинот Кире Илиоски, од госпоѓата Александра Накева Ружин, што ме поддржуваат, ги прифаќаат идеите и секако се присутни на тие настани за да ја увеличат и удостојат во таа тежина на нашите напори за презентација на македонската, на македонскиот етникум во светот и посебно во Шведска. Да, како што рековте и самата една птица не е превија во секој. Што значи дека добродојдена ви е и таа поддршка и од Министерството нели за култура и од македонската амбасада. А што е во секој случај од Шведска и агенцијата за иселеништво? Така. Што не ја спомнавме сега, меѓутоа морам да ви кажам дека исто така имам одлична соработка и поддршка и од Министерството за иселеништото од Република Македонија, која Министерството, агенцијата за иселеништо, така, пардон, која исто така вложува напори и ги поддржува моите идеи, ги поддржува моите напори да се направи сето тоа. Ако не, со една логистика, би рекла, и во издавашството, и во овие напори мој за гостувањата на луѓето кои на некој начин се презенти на Република Македонија. Так. А колку Шведска како земја ги отвара вратите за едни вакви манифестации? Убаво прашање. Ми се допаѓа прашањето, затоа што велам исклучиво не е од една страна поддршката добра. Поддршката треба да биде од двете страни. Значи, земјата во која ние престојуваме, во која ние придонесуваме, во која ние и даваме на таа земја свој прилог и се имплементираме во нивната политика, во нивниот живот, во нивната изградба на земјата и на се, што значи едно, навистина, соработка би требало да постои на повисоко ниво. Соработката меѓу шведските институции и македонските институции или поединците кои вложуваат напори да бидат заедно, би требало да биде поголема. Со поддршка од институциите во Шведска, јас ја имав таа поддршка, овие две години би рекла на некој начин нешто се случува, или пак јас може би лошо размислувам по однос на тоа прашање, дека треба поголема соработка и поддршка на ваквите настани од министерствата или од областните министерства за култура, за соработка на Шведска и Република Македонија или преку мене како презент и промотор на сето тоа, каде што аплицирам со проекти, ги доставувам сите потребни документи за апликација и поддршка на ваквите манифестации, на ваквите настани, а од друга страна некако по-скептично гледаат на тоа во овие две години, што имам на некој начин, може би грешно, една лоша мисла. Зошто тие луѓе некако се повлекуваат од таа поддршка или павелам, може би лошо размислувам. Може би тие тоа го правда дека треба таму огромни суми пари, дека многу етникуми се, дека сите треба и сега со напливот на овие бегалци сепак и нив треба да им се овозможи. Меѓутоа, не значи дека македонскиот народ треба да се исклучи затоа што тие сметаат на некоја сума од пари. Таа сума на пари треба да се подели еднакво на сите тие етникуми кои придонесуваат и се имплементираат во тоа општество со сета своја љубов и со сета своја сила. Како е вашето искуство до сега? Дали еве имало осен македонската публика, нели македонци кои што ги посетуваат тој
настан, овој културен настан, дали имало и Швигани? Или од други етникуми? Во секој случај, јас во почетокот го почнавме ние разговорот со тој момент, кога ме провоцира да направам нешто за таа промоција, имено ме провоцира со настапот на пресконференцијата на Интернационалниот ден на жената да говорам на српски јазик, дека тоа е еднаков на македонскиот јазик. Јас ја направив веднаш после 8 март, на 29 април, таа промоција на македонската литература, култура, со етно, една направив изложба, етно соба македонска, потоа со традицијата по Великденска, 29 април, се уште трае таа Великденска прослава, нели, кај нас во Македонија, со црвените јајца, со специјалитети на македонски сготвени јадења од нашите членки од секцијата женска, да ги повикам тие шведски граѓани кои сметаа дека ние сме едно со србите или со другите народи, ние сме едно како народ, меѓутоа со посебен нормално идентитет кој треба да се почитува. И јас тоа сакав да го наложам и за среќа, јас и навистина задоволство ми беше во соработка со културно-спортското друштво Македонија од Малме, направивме една презентација и имавме 81 швегенец кој присуствува на тоа наше представување и промоција на македонската и јазик, и култура, и традиција, и се склопено во еден настан 2009 година, која на вистина беше потик и за мене, меѓутоа и за тие луѓе, да сватат кои сме, што сме, зошто сме. Во рамките на југословенството, нашите македонци во здружени во југословенските друштва беа едно. Сега, во овие години, по самостојувањето, би требало да вложат многу поголеми напори во тоа наше презентирање и присуство на сите полиња на културата, барем на културата, што е многу битно и многу значајно за признавање на нашиот идентитет и етникум. А дали постои црква, во македонска црква во Малме? Македонската црква која е изградена на радост на сите наши македонци во тој крај на Шведска, на вистина е гордост за македонците и таа представува символ на нашата вера, на нашиот идентитет, Свети Наум Охридски во Малме. И на некој начин е гордост за секој македонец и представува една милина што се вели дека ние имаме македонска црква во Малме. Посетена ли е често од македонците? Па често е посетена од македонците по сите овие празници што се празнуваат. Има богослужби редовни и нормално македонците се присутни од целиот тој дел, дури и од Данска, затоа што во Данска нема македонска црква, од Копенхаген, па македонците доаѓаат и на сите тие служби и на сите тие одбележувања тука. Па дури и Гетеборг исто така има црква своја. Меѓутоа, овде, бидејќи им е поблиску, како, мислам, оддалеченоста територијална, тие тука се приближуваат и од сите околни градчиња и градови, што се околу Малме, се присутни на тие наши одбележување на празниците, верските празници. Так, Божики, тоа значи велика. Дека не се заборавени тие македонски православни празници, Божики? Не се заборавени и јас настојувам пак сите наши луѓе која доаѓаат таму еве на овие настани, редовно да ја посетиме македонската црква, редовно да бидеме таму гости на некој начин, за да видат и да осознаат уште едно нешто, а тоа е македонското катче во македонската црква. Така. Еве, доста години се одржуваат денови на македонската култура. Може ли да проговориме и за тој ден?
Сега денот на македонската култура е практично во рамките на редовната програма, 4 фестивали што се одржуваат во рамките на работата и програмата на Македонскиот сојуз, кој Македонски сојуз го сочинуваат овие македонски културно-спортски и други асоциации и здруженија македонски во рамките на тој сојуз се членови и морат на некој начин морат. Туку треба да го пријават своето учество со разните нивни активности кои се вклопуваат во рамките на тие фестивали каде што може да се изведат делови од нивните, од нивната работа, од сите друштво. Така, денови на македонската култура содржи една презентација на песната, на орото. Еве сега македонските жени во скопот на активот на жените во сојузот што го има, кој го сочинуваат, па секциите на женските секции од друштвата го сочинуваат тој актив и во рамките на тој актив се организира и едно представување и надпревар кое друштво ќе добие награда прва, втора или трета во однос на поставувањето и приготвувањето на македонски специјалитети. Пред 2-3 години специјалитетите беа шведски повеќе. Во една комисија во која бев во жирито, јас на вистина забележав, им дадов една забележка дека ние треба да ја презентираме македонската кујна. Македонските специјалитети. Оти имаме прекрасни специјалитети со кои треба да се гордееме и тие маси треба да бидат закитани и наредени со македонски специјалитети кулинарски. И така треба да се представуваме. Тоа беше прифатено општо, би рекла, и минатава година веќе имаше навистина настап со македонски специјалитети. Очекувам и оваа година тоа да биде. И оваа година и како минатата година ги доближив овие два настани, значи оваа промоција на македонската култура, музика, литература и така натаму, театарот, да бидат и презенти на денови на македонската култура и да учествуваат на деновите на македонската култура. Годинава и минатата година се одржава во Трелеборг, градче, кој е многу близко до Малме, и таму се организира, значи, и веселба на крајот од сето тоа, меѓутоа прва презентација е музиката, литературата, зборот македонски, како и специјалитети кулинарски македонски, и потоа е музиката и забавата за сите присутни деновите на македонската култура. И тука настапуваат гостите кои ја презентираат македонската култура на овие настани што веќе се зацелени да не го заборавиме нашето минато и со дел од нивните програми, така што и годинава се очекува настапот на Драган Даутовски со дел од неговата програма Апокалиптикум и поетска перформансот, поетско-музичкиот перформанс да настапи на денови на македонската култура. Потоа македонскиот сојуз има денови младински еден фестивал, потоа има спортски фестивал и поетски, што сега организацијата или друштвото, Македонско поетско друштво Дениција, го преземе како свој дел и своја активност во презентација на македонската поезија и промовирање на македонските поети од македонската диаспора и се разбира со печатење на книги, издавање на книги на тие наши писатели, на тие наши уметници кои веќе се членови во македонското поетско друштво. Така. Јана, мило ми е што во македонскиот сојуз пулсираат многу македонски здруженија кои што еве како што кажавте се и доста активни. Тоа и е потребно на Македонија нормално и на македонскиот народ и за македонците таму во Шведска сигурно. Во секој случај, јас сема сакав уште нешто да додадам или да апелирам до оваа наша македонска иселеничка група, која веќе ја има нова македонска иселеничка група, и тоа интелектуална македонска иселеничка група, која ја има и е присутна и се имплементира успешно во
во шведското општество, да бидат малку повеќе заинтересирани и малку повеќе да ги заинтригира оно што значи да бидат членови на овие македонски друштва, организации, асоциации, каде што би можеле да придонесат во зголемувањето на бројот, зголемувањето на интересот и во зголемувањето на презентацијата на нашиот идентитет со нивното присуство. Еве, веќе направивме чекори, една наша македонка која навистина го пријави своето учество годинава и на учеството во кулинарските специјалитети, која е неодамна дојдена од Скопје и за која навистина можам да кажам со драго срце дека го прифати тоа и ме радува како факт. Меѓутоа, тоа е и апел за сите наши македонци кои во околината живеат и се сместени во помалите градчиња да бидат наши членови. Да бидат членови да на македонското друштво, така, да се дружиме, да така. Измислуваме настани кои ќе не приспојуваат и ќе не прават да бидеме заедно посилни. Така. Јано ви благодарам. Ви посакувам секое добро и многу здравје, а исто така бих потенцирала дека јас, кога имам гостин личност како вие што сте, се чувствувам многу горда затоа што вие правите се за да не го заборавиме нашето минато, за да не го заборавиме нашиот идентитет, нашиот јазик, да не ја заборавиме Македонија. Во секој случај благодарам на поканата, благодарам на разбирањето и уште нешто да додадам, дека сиве овие настани во секој случај треба да ги покрива некој медиум од Република Македонија, кој медиум ќе се грижи и да го негува тоа, меѓутоа и да го презентира на ваквите медиуми, би рекла, преку телевизиите и преку весниците и списанијата во Република Македонија, кои достигаат до македонската јавност, каде и да е во диаспората македонска. Ви благодарам на поканата, ви благодарам на учеството и благодарам на слушателите и гледачите, кои на некој начин ќе го проследат овој настан, а ќе го проследат овој разговор и ова моја провокативна, би рекла, молба луѓето да се прибираат во македонските здруженија што повеќе и повеќе, затоа што повеќе не има и во диаспората, за жал. Така. Ви благодарам и на вашата покана да екипата на телевизија Сонце да биде присутна на тие настани и сето тоа да го забележи и да им го презентира не само на македонците овде како во Македонија, туку и ширум светот. Така што јас пак и благодарам сега на Македонскиот сојуз кој го покажа интересот за вашето присуство таму и учествуваат со да ни помогнат околу вашиот престој во Шведска и конкретно во Малме и учеството во денови на македонската култура и настанот со Драган Даутовски на Апокалиптику. Благодарам уште. Сочитувани гледачи, се надевам дека ви го привлековме вниманието со пријатниот разговор со госпоѓа Лилјана и во продолжение ви посакувам пријатна вечер и се гледаме во следните исконски думи.